Валентина Конеска е среќниот пронаоѓач на паричката за Василица оваа година во Прилеп. Таа истакна дека од настанот на Василица во Прилеп, кој што се случуваше на платото пред градскиот саат, зела два буреци и заминала дома да ги јади заедно со својот сопруг. Едниот лесно го пресекла, а во другиот се наоѓала паричката. Така излегов да прошетам во чаршија, плаќав сметки, се враќам, едно чајче ме послужија и време беше за буречињата. Ајде сите зема и јас да земам. Зедов бурече и дома идам, го сечам, еве за сопругов. И се падна паричето, многу здравје, многу среќа на сите, Господ, па и на нас. Го отворив во табле на фолио, на фолио да го сечкам, да му топлам на сопругов, да касни. Сечам, првото парче убо, се пресече, второто не можам. Сечам, сечам, не можи. Гледам, излезе паричката. Се изненадив премногу. Не очекував. Гледам вака одавде, општина Прилеп. Јас не знам, се зачудив, значи. Пресреќна сум, не знам, никогаш ова не ми се случило, никогаш. Инаку, четврта година по ред во Прилеп за празникот посветен на Свети Василий, или кај народот познат уште и како православна Нова година или Василица, на платото кај градскиот саат се одржа настанот на Василица во Прилеп, каде општината и неколку општествено одговорни пекари од градот на прилепчани им поделија над 600 парчиња бурек, а во еден од нив, според традицијата, имаше ставено и паричка. Јас сакам како претседателка на Советот на општина Прилеп да пренесам порака до нашите граѓани, пред се да доминира љубовта и доброто, затоа што тоа секогаш го победува лошото и злобата, така да се надевам дека овој ден сите ќе го празнуваме во мир и на сретниот добитник ќе му честитаме и ќе им посакаме мир во семејството и секако просперитетна година на општина Прилеп. Инаку, според традицијата, во Прилеп на овој ден семејството се собира за ручек, каде што се врти бурек или мазник со паричка и се верува дека оној што ќе ја пронајде истата ќе има успешна и берикетна година. Да, од време, на пример, ние, барем нашето семејство, на овој ден, на пример, за ручек се збираме. Таа е фактички Василица, Нова година по православниот постар календар таму кој беше, јулијанскиот. И сега, баш сега ќе одиме и ние да припремаме кори, да се припремаме, мада сега помодерно малце се купува кори и се прави така и се прави одлично. Се дели на повеќе, колку што мислиме, колку што има во семејството луѓе, а се остава, фала Богу, и за Бога, за куќата таму и како ќе падне така. Ние двајца луѓе сме, вртиме. Сами се, децата не ни се тука. Традицијата е многу уба. Секогаш се дружиме на убава традиција, убав празник на сите. На она што ќе му се падне на домаќинот, таа ќе му биди среќа во годината. Јас сум од Велешко и кај нас на Бабник се прави на Колед, пред Коледе. Затоа вика традицијата, ќе си го најдеш паричето на Бадник. Ова традицијава не знам, ова Прилеп, сега сум дојден моментално. Прв пат? Прв пат мислам идам, иначе 3 години сум преселен овдека. Овој настан е еден од уникатните брендови на Прилеп, кој што доколку добро се промовира, има перспектива да прерасне во поголем туристички бренд кој што ќе привлекува гости и од други градови на Македонија.